Централни вести, добро вечер. На почеток преглед на насловите. Не достигале противпожарни апарати, а немало ниту хидрант. Сведоштво на инспектор на ДЗС на судењето за пожарот во Пулс. Генералниот инспектор и неговото оделение се надлежни да вршат инспекцијски надзор. Комеморативна седница во собранието за Кочанската трагедија. Вашата болка е болка на целото наше општество. Родителите на жртвите разочарани и револтирани. Нино дете не беше удостоено, спомнато, со име, преземе. Пазарните инспектори излегоа на терен. Проверуваат дали маркетите ги зголемуваат цените, откако ветија дека ќе бидат општествено одговорни. Диалогот не знаеме какви резултати ќе дадат. По една деценија конечно ќе се реконструира руинираната спортска сала кај УКИМ. Комплетна санација на трешниот дел, комплетна санација на дворешниот дел. Со нови сведоци предложени од обвинителството, во судницата во Идризово продолжи судењето за пожарот во Пулс. Двајца сведоци, меѓу кои инспектор од Дирекцијата за заштита и спасување, изнесоа нови детали за кобната ноќ и информации дека во кабарето немало основни безбедносни стандарди. Повеќе детали од Јорданчо Цветановски. Задната помошна врата во кабарето Пулс од внатрешната страна немала квака и била заклучена со катанец. Сведочеше на денешното рочиште инспектор на ДЗС од подрачното одделение во Виница за трагедијата во Кочанската дискотека која одзеде 63 животи. Инспекторот наведе дека по увидот со колегите од Пробиштип, Струмица и Берово утврдиле дека фалеле ПП апарати, а не функционирал ниту хидрантот. Кога влеговме имаше 2 противпожарни апарати, недоволно. Хидрант празен, немаше вода, немаше трево. Најболната работа е тоа што задната врата беше заклучена од внатрешна страна, немаше квака, а плюс во подножието заклучено со катанец. Пожарникарите кршеа, но вратата беше многу тесна, запечатена со стиропор. Ако било отклучена, можело да послужи како излез, иако вратата не беше по стандардите. Немаше нужно панично светло над вратата. Од едниот тоалет имаше решетки, па беа кршени. Надвор имаше зелена површина малку несоодветно висока како брег и немаше услови за евакуација на повеќе луѓе. Немаше пристап за брза помош. Пожарникарите од горе гасеа. На ваквото сведочење одговори адвокатот на поранешниот директор на ДЗС Аднан Джаферовски Звонко Давидовиќ, кој кажа дека инспекторот докрај не го познавал законот во однос на ингеренциите на директорите на ДЗС при постапување во вакви ситуации. За жал и самиот сведок докрај не го познава законот. Таму јасно стои која е улогата на инспекторите, што покажуваат дека директорите кои седат на обвинителна клупа немаат баш никаква врска, никакви ингеренции со инспекцијски надзор. Очекуваме и понатаму да сведочењето на инспекторите да оди во иста насока, каде што ќе покажува дека генералниот инспектор и неговото оделение се надлежни да вршат инспекцијски надзор. На денешното рочиште на судењето со над 30 обвинети. Иако беше предвидено да се испитуваат тројца, се испитуваат двајца сведоци од обвинителството. Следното судење е закажано за 17 март. А на 3 дена пред навршувањето една година од трагедијата во Кочани, во собранието се одржа комеморативна седница. На неа собрати само собранискиот спикер Гаши, кој порача дека мора да има правда за трагедијата. Родителите на загинатите пак од пред собранието порачаа дека комеморацијата била задоцнета и изразија разочараност што нивните деца не биле спомнати ниту со име. Јана Јосифовска следеше седницата. Трагедијата од Кочани нека биде последна трагедија во нашата земја, но и наш водич кон праведна држава со владење на правото, порача собранискиот спикер Африм Гаши на комеморативната седница по повод една година од трагедијата во Кочани. Родителите на загинатите кои ја следеа пак разочарани од денешната комеморација. Седницата започна со минута молк, а на неа присутни беа и председателката Гордана Силјановска-Давкова, премиерот Христијан Мицкоски, владините министри, пратеници. Своје обраќање од собраниската говорница имаше единствено Гаши. Таа ноќ во Кочани изгоре неповратен дел од нашата душа. Тука сме да испратиме порака дека семејствата не се сами, порача Гаши, кој ги охрабри институциите да действуваат професионално, за да се дојде до вистинската правда. Трагедии како ова ни покажуваат
дека одговорноста на институциите е поголема од што проценуваме и дека правдата е поважно отколку што замислуваме. Затоа е суштински важно надлежните институции, јавното обвинителство, судовите, Министерството за внатрешни работи и сите истражни органи да работат во овој процес со професионализам, независно и целосно транспарентно. Вашата болка е болка на целото наше општество, но и споменот на вашите најмили веќе е дел од нас и од нашата колективна свест. Оваа трагедија е последниот аларм за сите политички и општествени чинители. Да се вратиме кон самите себе, кон нашата човечност. Родителите на жртвите откочани по комеморативната седница, видно револтирани, изразија разочарување и незадоволство од надлежните, кои, како што велат, не ги спомнале ниту со име нивните деца кои загина. Според нив, комеморацијата е изнудена и задоцнета и очекуваат вистинска правда и одговорност за нивните најблиски. После една година комеморација и со 2 страни читање на текст напишан, не знам, толку од мене. Катастрофа. Разочарување ептен голем. За жал, нино дете не беше удостоено, спомнато, со име, презиме, само кратки зборови и правдање за собранието и одморот што си го зедува после трагедијата. Ако не ги е срам, баре малку баре да има доблест, малку да има баре чест и поштовање према тие дечиња, но како што гледам тие, како што има да излегате кучињата си лаат, караванот си врве, ние само ќе си одиме, ќе си кукаме на нашите гробови на децата, а тие ќе си го водат бизнисот, ќе се пунат со пари. Во спомен на загинатите од трагичниот пожар во дискотеката Пулс, во сабота наутро ќе се одржи богослужба и света литургија, со која ќе чиноначалствуваат поглаварот на Македонската православна црква, господин Стефан, како и митрополитот на Брегалничка епархија Иларион. Ке се одржат и мемориални турнири и планинарски марш, додека во исто време од владата организираат меѓународна конференција на која ќе учествуваат 37 лекари и експерти од 19 европски држави. Годишната Бранкица од Вевчани цели 25 години чека да добие нов бубрек. Живее во надеж дека ќе добие од починат донор. Немам во семејството некој што би можел да ми дарува повторно орган. Државниот пазарен инспекторат е на терен и проверува дали има неоправдано зголемување на цените на основните производи. Откако од владата на вчерашната средба побара од маркетите да бидат општествено одговорни и да нема нови поскапувања. Според надлежните, растот на цената на нафтата не треба да биде изговор за раст на цените и на основните производи. Сандра Спасовска. Над 30 на тимови на Државниот пазарен инспекторат се во контрола на цела територија на државата. Ке се проверуваат увозниците, дистрибутерите и трговците, се со цел да нема неоправдано зголемување на цените на производите. Првиот човек на пазарен, Владко Стојковски, за Канал 5 вели: контролите кои почнаа вчера ќе се спроведуваат во следните 2 до 3 недели, а од трговците очекува општествена одговорност. Со цел спречување на неоправдано зголемување на цените на производите по конфликтот на Блискиот Исток, владата и трговците вчера седнаа на заедничка маса. По средбата премиерот Мицкоски соопшти дека состојбата активно се следи и дека нема да дозволат одстапувања и профитерство. Механизми има, но според владата сега нема потреба од интервенции. Државата нема да интервенира на пазарот без причина, но државата нема ни да стои настрана ако се создава реален притисок врз граѓаните без објективна основа. Со представниците на маркетите заеднички заклучивме дека треба да има фер цени на производите и дека не треба да има ново зголемување, стои во објавата на социјалните мрежи на премиерот Христијан Мицкоски. Од организацијата на потрошувачи пак не се оптимисти дека единствено диалогот ќе вроди со плод. Оценуваат дека ситуацијата треба внимателно да се разгледа, а надлежните веќе да подготват мерки со кои ќе се интервенира. Диалогот не знаеме какви резултати ќе даде. Владата се обидува нели на некој начин да поттикне кај маркетите да бидат општествено одговорни и да не ги покачуваат цените на производите, меѓутоа
Не сме сигурни дека тоа така и ќе остане. Доколку дојде на вистина до покачување на цените, се поставува прашањето дали нема да бидат потоа закаснети мерките кои што владата ќе ги примени. Од владата неколку пати досега повторија дека инфлацијата е стабилна, а Македонија и покрај растот има најниски цени на нафтините деривати. Во моментов, литар дизел се продава по цена од 85,5 денари, додека бензините 95 и 98 по цени од 79,5 денари, односно 81,5 денари за литар. Овие цени ќе важат се до понеделник. Евакуирана и последната група македонски државјани од Блискиот Исток кои побарале да се вратат во државата. Со лет од Ријад до Приштина синоќа уште 151 граѓанин безбедно беше евакуиран од загрозените подрачја. Од МНР информира дека во Арапските Емирати има над 200 македонци, но дека тие засега не бараат евакуација. Евакуирани се сите македонски државјани од Катар, Кувајт, Бахреин и Саудиска Арабија, информираше министерот за надворешни Муцунски. Последната група од 151 граѓани синоќа слетаа во Приштина со лет од Ријад. Од нив 109 македонски граѓани, кои потоа со автобус беа вратени во Скопје. Министерот за надворешни, кој синоќа на Косовскиот аеродром ги пречека на шинците, кажа дека во следниот период е можно да биде организиран уште еден лет од Дубај, бидејќи во Обединетите Арапски Емирати има околу уште 300 граѓани. Гледаме колкав е интересот, дали постои интерес и согласно тоа ќе определиме динамика на заминувањето на тој лет доколку има потреба да се реализира. Веројатно ќе има потреба да се реализира, но се уште сме во комуникација со голем број на наши граѓани кои што примерно побараа евакуација, но кога им беше понудена на дел од нив, потоа рекоа дека сепак одлучуваат да останат. Потенцијално има еден список на 300 граѓани кои што се пријавиле се уште за евакуација. Дел од нашите граѓани кои следаа синоќа во Приштина кажаа дека биле далеку од воените действија. Се заблагодарија за организацијата на целиот транспорт, која, како што кажаа, не била едноставна. Не видовме ништо, меѓутоа самото чувство да го слушнете саундот на сирените и на ракетите не е пријатно. Преку ден све беше нормално, све се одвиваше нормално. Бевме сведоци на експлозии, сирени. За среќа во наша близина немаше експлозии. Супругот живееше, јас бев во посета и се случи тоа што се случи и не можевме воопшто да се вратиме. Така да сега сме среќни што си дојдовме. Претходна евакуација на наши граѓани беше реализирана со летови од Израел и 2 летови од Дубај. И досега во земјава од Блискиот Исток се вратиле над 400 државјани. Борбата против корупцијата и неспроведувањето на законите остануваат клучни слабости во македонскиот евроинтегративен процес, велат од Европскиот економско-социјален комитет, откаде што најавија дека во тек и подготовка на извештај кој што ќе го презентираат и пред владата. Вице-премиерот за евроинтеграција Беким Сали пак потврди дека земјава останува посветена на реформите и нагласи дека европската интеграција е заеднички процес и на државата и на општеството. Афродита Рамос. Европскиот економско-социјален комитет подготвува извештај за владење на правото и социјалниот диалог во македонскиот пристапен процес. Утврдени се бројни слабости кои комитетот ќе ги представи пред владата, но забележуваат дека проблемот не е во законската рамка, за која посочија дека е одлична, туку во спроведувањето на истите тие закони. Оттаму нотираат дека корупцијата останува клучен проблем и ги нагласуваат потребните реформи во судството. Слабо спроведување на работничките права, особено во зоните, слободните трговски зони и исто дури и дискриминација на трудни, на бремени жени на пазарот на трудот и дебатата за минималната плата. Нема вистинска одговорност во однос на проблемот со говорот на омраза, спречување на родово засновано насилство, заштита на жртвите и гонење на сторителите во однос на владењето на правото. Корупцијата секако е слонот во просторијата. Посочи проблеми во однос на судството, особено финансирањето. ЕУ мисли дека ние недоволно правиме за исполнување на критериумите. Ние пак мислиме дека има други политички позадини за нашето членство.
вели првиот човек на Стопанската комора кој апелираше на попрагматичен пристап на ЕУ кон бизнисот. Оставете не ние да си го работиме своето, а ЕУ нивното. Вака побрзо ќе напредуваме, порача Бранко Азески. Да не се доаѓа до ситуации како во последниве неколку месеци кога 3-4 мерки кои што долги години се на некој начин поставаа по страна околу движењето на стоките и луѓето, сега се сконцентрира да бидат испласирани во последните 2-3 месеци наеднаш. И се добива впечаток као да Европската унија прави гард према нас. И тоа е тешко да го објасните кога ќе треба да им кажете на членките и на представниците на бизнис заедницата како тоа треба да се направи. Иако од невладиниот сектор рекоа дека се уште се борат со тоа да бидат вклучени во пристапниот процес, од Европскиот комитет ја истакнаа нивната работа во спроведувањето на реформите и порачаа дека тие ќе бидат вклучени на рамноправно ниво во работата на Комитетот за Западен Балкан, што всушност е дел од постепената интеграција на земјите кандидатки во работата на ЕУ институциите, изјави претседателката на Комитетот за следење на Западен Балкан при Европскиот економски и социјален комитет. По речиси една деценија оставена на забот на времето, конечно ќе се реконструира спортската сала во дворот на УКИМ. Според најавите, салата треба целосно да биде обновена и да профункционира до крајот на годината. За реконструкцијата ќе бидат потрошени 54 милиони денари обезбедени од Министерството за спорт. Детали од Маја Стојановска. По повеќе од една деценија во руинирана состојба, спортската сала на УКИМ почна да се реконструира. Почетокот на градежните работи за комплетна обнова и адаптација на објектот, инвестиција вредна околу 54 милиони денари, беше означен денеска. Салата, иако изградена во 2017 година, со државна инвестиција од околу 2,5 милиони евра, никогаш не беше официјално ставена во функција. Наместо да профункционира, објектот со години пропаѓаше, со скршени прозорци, оштетени трибини и простории претворени во депонии. Салата со текот на времето стана символ на институционален застој. Министерот Борко Ристовски изјави дека очекува салата да профункционира до крајот на годинава. Се надеваме со поддршка од економскиот оператор изведувача дека многу порано од предвидениот рок ќе завршиме, а тоа е до крајот на годината. Ќе пробаме, дали ќе успееме, ќе видиме. Најпрво оваа сала која што била направена во тоа време нема машинство, апсолутно никакво машинство, нити грејење, нити ладење, така да ќе направиме тој дел, комплетна санација на трешниот дел, комплетна санација на дворешниот дел. Од ова што гледате, остане само постоечкиот под. Ректорката на УКИМ Билјана Ангелова пак посочи дека со реконструкцијата се решава проблем што трае речиси 2 децении. Првиот договор за изградба бил склучен уште во 2007 година, но проектот со години бил блокиран поради административни пречки и судски спор меѓу изведувачот и тогашната Агенција за млади и спорт. Во меѓувреме, како што истакна Ангелова, бил решен и правниот статус на објектот. Најпрво преминал во владение на владата, а потоа со владина одлука бил предаден на УКИМ. Паралелно бил изработен и нов проект, како и ревизија за обновување на градежната дозвола која била истечена. Очекуваме дека во предвидениот рок, согласно договорот, оваа сала ќе биде реконструирана и ќе биде ставена во функција. За нас е тоа особено важно, бидејќи универзитетскиот спорт од секогаш бил високо во приоритетите на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. По реконструкцијата, салата ќе користат околу 7000 студенти на УКИМ за настава по физичко образование и други спортски активности, со што се очекува значително подобрување на условите на универзитетскиот спорт. Герила акција на граѓанската иницијатива Стоп за усје пред Министерството за животна средина и просторно планирање. Акцијата е поврзана со рокот до кога фабриката Титан усје треба да поднесе барање за нова, интегрирана еколошка дозвола. Документ што ќе ги дефинира правилата под кои што фабриката ќе работи во наредните 7 години, што според активистите директно ќе влијае и врз загадувањето на воздухот. Она што ние го бараме во оваа нова интегрирана дозвола, едноставно треба да биде усогласена со европските регулативи и со Светската здравствена организација. Дополнително и задолжително е да се земе предвид дека Скопје се наоѓа во котлина и дека сите ја зимат под влијание на температурната инверзија
е град кој што веќе страда од амбиентално загадување на воздухот. Од Министерството за животна средина најавуваат организирање јавна расправа за постапката за обновување на дозволата за усија и велат дека веќе е поднесено барање за тоа. На расправата ќе бидат поканети сите засегнати страни, вклучително и представници на граѓанските организации, иницијативи и стручната јавност. Сметаме дека суштинскиот придонес се остварува преку отворен и аргументиран диалог во институционални рамки. Граѓанскиот сектор е важен партнер во напорите за заштита на животната средина. Токму преку транспарентни процеси може да се изгради доверба во институциите и да се обезбедат одржливи решенија во интерес на граѓаните, наведуваат од Министерството за животна средина. Зголемување на количините на современи лекови за бубрежно болните најавија од Фондот за здравство на Светскиот ден на бубрегот. Пациентите со хронична бубрежна болест неколку пати неделно со часови минуваат во центрите за дијализа. Меѓу нив е и пациентка која од 8 годишна возраст боледува од болеста и со години чека да добие бубрег од починат донор. Нејзината приказна ни ја пренесува Сања Трајковска-Ставров. Чекаш, машината врти за тебе, обврзан си 3 пати неделно по 4 сати. Тоа е најголемиот предизвик. Вак, 33 годишната Бранкица Размоска од Вевчани, која од својата 8 годишна возраст има хронична бубрежна болест и сега чека ред на листата за да добие бубрег од починат донор, говори за моментите на надеж. Вели, тешко е да чекаш некое семејство додека се збогува од својот ближен да реши да даде согласност за дарување на неговите органи. Младата Бранкица мора да чека за трансплантација од починат донор, бидејќи веќе одамна има направено едно од жив. Незината мајка и го подарила својот бубрег. Моментално сум на листа на чекање за трансплантација од починат донор, од кадавер, затоа што јас немам во семејството некој што би можел да ми дарува повторно орган. Татко ми е починат, мајка ми веќе еднашка ми даруваше орган. Сакам да апелирам посебно до сите граѓани на нашата држава дека да донираат органи е највисок чин на хуманост. Дополнителна надеж за едно поинакво секојдневие и даваат оние што некогаш биле на дијализа, а денес долгите часови што ги минувале во центрите за дијализа ги замениле со прошетки. 2018 до 25-та. И 25-та се трансплантирава една година дена до денешниот ден. Како се чувствувате? За сега се добро чувствувам и напредуваме во животот. Нормално си функционираме така. А 8 години бев на дијализа, така да многу беше потешко кога бевме на дијализа, отколку сега што сме слободни. И да тргнеш некаде, и да одиш некаде, и да... А вака бевме врзани за апарат 3 пати неделно, значи немаше никаде да се оде. Секој кој што е во можност да дарува органи, дарува живот на друг човек, значи тоа е пораката некој. Секој што може да дарува, нека дарува орган за да спаси друг живот. Од Сдруженијето на бубрежно болни сметаат дека е неопходно да се подигне свеста за кадаверичните трансплантации, бидејќи за 2 месеца 6 семејства одбиле да бидат донирани органите на нивните блиски после смртта. На одбележувањето на Светскиот ден на бубрегот од Фондот за здравство најавија дека ќе се зголемат количините на современи лекови во клиниките за бубрежно болните. Над 70% од докторите во земјава се сочиле со некаков вид насилство на работното место. Најчесто е вербално, но околу 7% били изложени и на физичко насилство. На Европскиот ден за подигање на свеста против насилството врз здравствените работници, министерот Алиу порача дека станува збор за кривично дело, а од Лекарската комора побара итни санкции за сторителите и порача дека насилството и агресијата не се решенија за системските недостатоци. Дали е решение да натепате или утепате некој? Ја мислам не. Постојат институции, постои институција во секоја здравствена установа што се вика директор. Пациентот има апсолутно право, што и го прават, да напише поплака. Не сме ние идеални. Јас морам да признам дека не ретко се случува да се посрамам од постапките на моите колеги. Каков било насилство
врз здравствените работници треба веднаш да се пријави, зашто станува збор за кривично дело. Верувам дека со заеднички напори и мултидисциплинарен пристап можеме да придонесеме кон подигнување на свеста за оваа област, бидејќи безбедноста и безбедните институции и задоволните здравствени работници придонесуваат за безбедни и задоволни пациенти во нашиот здравствен систем. На 58 години во Еквадор почина македонскиот актер Кирил Попхристов Кили. Починал од инфаркт во сон. Роден е на 30 јули 1967 во Скопје. Дипломирал на Факултетот за драмски уметности 1989 во класата на Љубиша Георгиевски. Од 1993 до 2014 бил член на ансамблот на Македонскиот народен театар. Кирил Попхристов е познат по своите улоги во Тетовирање, Балканкан и Панкот не е мртов. Глумел и во театарските представи Ричард III, Злосторство и казна, Ослободување на Скопје и други. Кили ќе биде погребан во Еквадор. Само интервју на Гордана Димитриевска-Кочовска во продолжение кај Коце Михајловски. Останете на Канал 5.